ви сакала да ве поздравам и да ја поздравам нашата граѓанска иницијатива за обединување на сите нас македонците во едно, поттикнати од сите проблеми кои што се случија во државата и кои се актуелни последниве десетина дена. И би сакала да дадам допринос да се ова наше движење понатака продолжи и да сите сложно, уште во сите наши домови се обединиме, бидејќи премногу и на вистина се одвоени, раздвоени, брат од брат, брат од сестра, сестра од брат или сестри, за никакви работи се расправаат и сето тоа се одразува многу штетно како во семејниот живот, така во општината и во Република Македонија. Ние сите сме заеднички браќа и сестри. Ние сите заеднички треба ова наша држава, наша независност која е створена преди 24 години, одвоени од бивши југословенските држави, да стоиме самопрегорно и цврсто и да браниме нашата држава Република Македонија и нејзината независност со сите нејзини граници и така обединети и сплотени да чекориме во нашата европска заедница каде што ние сме составен дел и ќе бидеме обединета Македонија во обединета Европа. Но ако ние се разединуваме и дозволуваме другите да не разоруваат и разгневуваат и разоруваат и да не цепат со сите можни електронски, современи, совршени, софистицирани средства кои се служат, а порано се служеле и се викат шпионски работи, кои многу штетно делуваат во нашата кревка држава и доволно е само едно нешто да поттикне и да се расцепат и да се она која го ние битисуваме да бидеме обединени, да се содржиме и одржиме оваа наша држава, Независна Република Македонија, да ја разнебитат. Јас од секогаш сум била љубител на секој едно човечко суштество. Мојата професија е хумана, медицинска, лекар, специјалист, интернист. Но не е само тоа. Од секогаш сум била за македонската држава да чекори самостојно, одвоено, а сепак обединето во европското семејство, во светското семејство преку НАТО, алијансата, и да бидеме составен дел на сите современи живеења, но сепак да бидеме неутрални во смисол добронамерни, да немаме никакви иницијативи за воени действија, да бидеме миролюбиви, бидејќи во генот македонецот е миролюбив. Во генот македонецот сам себе се уништува, но никому никогаш не е нанесол зло. Македонија е земја, тло, старо, исконско и треба да го одржиме во оваа наша држава. Не смееме да дозволиме никој да сгази против нејзе, ниту со некои шпионски работи, ниту пак со некои глупости кои што се составуваат во секојдневната политика и прават големи скандали кои можат многу штето да влијат и веќе влијат во однос на меѓународната заедница. Сакам да порачам секому кој што е погрешил или е искористил некој момент да некого заплаши, да се повлече, да се јавно извини, да се дистанцира од сите тие намери и сите работи, бидејќи оваа држава премногу жртви е дала за да биде сега независна. Оваа држава премногу луѓе се загинале за да обстане и да биде Македонија и да стори од исконот Македонија да изгрее во изгреј сонцето, како што нашето знаме го носи символот на секогаш светлоста сонце, да обстане и да не дозволиме никој да не раздели. Не смее политиката на раздорот и на слугите на нечестивиот да завладеат. Државава мора да обстои, а секое нешто зависи од сите нас. Ги поздравувам сите луѓе, сите добронамерни граѓани од нашата општина, денес во денешниот ден да дадат допринос во делот на иницијативата на Граѓанското здружение за обстанок на нашата независна држава Македонија, да дојдат, да се потпишат и да го дадат своето учество и придонес за засврстување и одминување на секојдневните глупости кои се случуваат во нашето подземје, а може многу штето да влија. Ви благодарам вам и на сите. Од кого вие всушност ја браните Македонија, од кое е загрозена Македонија? Јас ја бранам Македонија во смисол на секој еден кој би се одметал да може да ја наштети. Јас сум против присускување и против сите тие озвучување и наштетување на секоја една единка која живее слободно во Македонија. Зошто ќе ви кажам? Едно време на сите нас ни беше прислушкуван и телефон, и нашето движење. Многу од нас, од нашите генерации помлади, што нас не гледате, и сме сега интелектуалци во секојдневниот живот, секој во својата професија, сме биле како млади, како студенти, со напредни идеи, и сме ја сакале својата држава да ја видиме во состав на Европската заедница, во состав на НАТО алијансата и како независна држава. А кои се всушност сите, тие што ја загрозуваат? Сите тие кои што нам тоа ни го нанесува, сега тие нешта се повторуваат.
Така да, она што се слуша во секојдневните вести и во секојдневните јавни гласила, дека се откриваат некакви скандали и дека се прислушкувани разговори, би сакале да се обелодени во оние служби каде што тоа треба се води во една независна държава, тоа се судовите. Не ли ве загрижува тоа, така да, сигурно дека ме загрижува, како не? Јас не би сакала да бидам прислушкуван и да биде следен мојот приватен живот. Тоа истото важи за секоја една граѓанка и граѓанин во оваа држава. Без разлика дали е малолетен или полнолетен. Значи, сите тие работи, сите тие активности кои што се во склоп на некои надворешни снаги, а подкрепени со домашни луѓе, треба да бидат откриени и секој да се сноси санкција. Не, и да биде поднесен на одговорност. Од кого е загрозена? Кои се тие луѓе што ја загрозува државата? Секој еден, значи ние ја браниме Македонија, граѓанска иницијатива, од секој кој допринесува да се разори македонското општество и секој еден од нас кој е бил исследуван. Ме разбирате? Кои се тие што допринесуваат? Значи, ако е некој бил инволвиран во следење и има незаконска машинерија во нашата независна држава и биде од нашите органи проследен и докаже се судски да е он изследувал вас или мене или некој од останалите тука кои сме присутни, треба да одговара. Имате ли вие некои сознанија дека некој ствари ја значи, загрозува државата? Сите тие работи кои веќе се кажени и искажени на јавните гласила, на медиумските простори, од страна на светските исто така лидери, еве и председателот на Светската банка, мислам, беше прексиноќа на телевизија и на Европарламентот и господинот од Италија, што е, за финансиите, исто така има дадено своји мислења дека сите тие работи не му се потребни и на опозицијскиот лидер да се употребуват изрази и документи дека има сознание за ова или за она. Сето тоа, не ни одговарате значи, на прашањето. Јас ве прашувам, се чувствуваме ли ние загрозени од некој вие браните па искрено, државата? Од кого? Искрено да ви кажам една работа. Државата не треба да ја браниме јас и вие со оружје. Меѓу другото, демократското право на секој од нас е слободното мислење и говору да биде напред. Така да, ако нашите лидери, нашата држава и цела ова функционална единица која чини власта, они се исследвани од некои странски шпионски сили и сите тие работи, тие ги сервират на некој од опозицијата и се тоа става како материјал, тоа води до дестабилизација на една држава. А имате ли вие сознание дека се странски служби? Значи, сите тие работи, ако одат во прилог, сигурно за да се експлоатира, да се каже дека имат сознание дека се вмешани. Кој е вмешан и колку е вмешан, треба службите за го да кажат тоа и да се изјасни јавноста и службата која ја води таа работа, истрагата. Бидејќи штом меѓународни представници од економскиот сектор или од заедноста на Европска унија даваат своји доприноси во ова работа дека не е добро, значи имати они со знање за целата таа работа. Добро, уште еднаш ќе ја прашам, пошто ми одговорите многу обширно, конкретно. Вие имате иницијатива, ја браните државата. Да. Од кого вие како здружение? Од секој кој е насочен, свесно или несвесно, од нашите сограѓани, без разлика. Оти може би некој може да е од позицијата да работи некои работи што не му чинат, а може да и од опозицијата. Меѓу другото, актуелно сега, дека опозицијскиот лидер ги спроведува работите, дека има сознание од странски служби, значи он веќе. Сите ние сме загрозени. Од него? Секој еден граѓанин. Зошто? Од настаните кои што следуваат секој еден граѓанин во оваа држава е ова несигурен. Ќе ви кажам зошто. Дестабилизацијата на една држава води до несигурност со секој еден граѓанин. Без разлика како он е во своето професионално однесување или во своето образование. Секој еден. Во моментот немаме за тоа што не се дозволува. Меѓу другото, не значи тоа дека не може да биде дестабилизирана една држава ако некој употребува такви работи. Секој еден кој што работи плански и е тенденциозен бил со такви работи на совршени софистицирани средства за кои може би во моментот ние немаме сознание, но се експлоатирати, не може еден лидер на Европската заедница да ни држи нас предавање ако он нема лично сознание од сите тие работи. Конкретно кого да посочите од кого сте загрозени? Не знам. Јас ќе ви кажам една работа. Конкретно. Доволно бев јасна и конкретни се сите информативни куќи и вашата, не знам за која вие работите. Меѓу другото, многу добро е објаснето и кажано.
Не може светските лидери на Европската заедница да зборат на празно, ако немат сознание. Сите тие доволно рекла, за да може нашата граѓанска инициатива да заживее и да биде надпартијски, без разлика која от која променијенција и партија. Слушате, вие немате конкретно. Јас едно ќе ви кажам. Јас не работам за некоја служба, за да имам сознание. Јас работам како граѓанин на ова. Инициативата е чисто граѓанска, а инициативата секогаш произлегува од проблемите кои се случуваат на јавноста, на јавно ниво во една држава. И спрема тоа граѓанските инициативи секогаш се за поздравување и треба да заживеат. Благодарам.